Одбојкарите на Лирија од Џеровјане обезбедија пласман во четвртфиналето од машкиот Куп на Македонија, откако го совладаа составот на Дибра Волеј со максимални 3:0. Тетовските одбојкари доминираа во текот на целиот натпревар и сетовите ги добија со 25:13, 25:11 и 25:14. Мои играчи се поискусни, не беше во никој миг во прашање победата. Им честитам на моите играчи, без припреми никакви, дадоа све од себе и на крај добивме со 3:0. Па зад утре го чекаме жребување и да видиме од првите четири екипи ќе ни паѓа, зашто ние сме во втори шешир, тие се во први. Значи, потенцијални наши противници може да бидат Струмица, Универзитет Тетово, Борец и Вардар. А ја би пожелал Вардар да ни биде. Ждрепката за четвртфиналето ќе се одржи утре во просториите на Одбојкарската федерација на Македонија, а можни противници на Лирија се Џио Струмица, Универзитет Тетово, Вардар и Борец. Успешен настап во првата рунда од Женскиот куп на Македонија имаа и одбојкарките на Универзитет Тетово, кои ја совладаа Ускана со 3:1. Првиот сет им припадна на домашните со 25:23, но гостите возвратија со идентичен резултат во вториот сет за израмнување на 1:1. Последните два сета ги доби Универзитет Тетово со 25:13 и 25:19. Цело време работиме со девојчињата и дека имаме некои повреди кај девојчињата. Денеска сум задоволен дека сме тепале, на пример, 3:1 на сетови, па можевме и 3:0 да тепаме. Правевме некои измени, пробавме некои други играчи и, значи, се подготвиме за другиот дел, мислим, на лигата и ние ќе се бориме до крај на оваа сезона и дека немаме толку квалитетна екипа за да бидеме први на ниво на државата. Па не сме лоши, значи, работиме цело време. Со работа мислим дека ќе се стигне тоа, ако не оваа година, мислим другата година можеби ќе се стигне. Вториот тетовски претставник во Женскиот одбојкарски куп на Македонија, екипата на Бамикор доживеа максимален пораз од 3:0 од Работнички. Тетовските одбојкарки ги загубија сетовите со 25:10, 25:7 и 25:12.